банка. Истата проектна единица, проектите опфати реализација на 135 мониторинг и господинот... Почитуван амбасадоре на Европската Унија во Република Северна Македонија, господин Жбогар, почитуван Марко Мантуванели, директор на Светската банка за нашата земја, почитувана министерка Ангеловска, почитувана заменичке, почитувани представници од Светска банка, Европската Унија, Европската делегација овде, Министерство за финансии, драги градоначалници, представници на советите кои што сте денеска со нас. Навистина вредна е темата, каде што со помош на партнерите земји Европската Унија, секако и Светската банка, успеавме да реализираме нешто што е важно и за општините и за државата, односно за владата. Задоволство ми е што сум денеска овде со вас заедно да го одбележиме овој значаен настан по повод успешната реализација на ЕУ ИПА грантот за рурална инфраструктура. Со овој проект реализирани се 135 подпроекти во 78 општини на ниво на цела држава, преку проектот за подобрување на општинските услуги МСИП, финансиран со заем од Светската банка. Вкупната вредност на проектите изнесува 1,3 милиарди денари, од кои 1,2 милиарди денари се средства кои беа обезбедени со ИПА грант, додека 97 милиони денари се општинското кофинансирање. На почетокот сакам да изразам благодарност до Европската Унија и до Светската банка за поддршката која не обезбедуваат за реализација на вакви значајни проекти, но и секако на тимот во рамките на Министерството за финансии кој го спроведува проектот за подобрување на општинските услуги МСИП. Почитувани, инфраструктурниот развој на руралните средини се клучни за севкупниот наш економски развој. Оттаму капиталните инвестиции насочени кон нови реконструирани патишта, нови градинки, училишта, проекти кои ќе им помогнат на семејствата од руралните средини да имаат пристап до почиста вода, се наш приоритет. Со поддршката на нашите партнери Европската Унија и Светската банка ја градиме Република Северна Македонија и овозможуваме низ повеќе градови, села и населени места да се подобруваат условите за живот на нашите граѓани. Реализацијата на проектите овозможуваат вистински одржлив економски, социјален и територијален развој на земјата и влијаат врз намалувањето на регионалните разлики преку изградба и подобрување на инфраструктурата во руралните средини. Само преку овој посветен пристап кон реализација на ваков тип проекти можеме да очекуваме изголемување на равномерниот регионален развој. Ние како влада и јас како премиер се грижиме за обезбедување на еднакви услови за живот за сите граѓани. Сакам подеднакво да бидат секако задоволни жителите на Зрновци, жителите на Ростуше, Куклиш, Желино, Виница, Кичево и насекаде низ нашата убава земја. Затоа, задоволен сум лично што имаме реализација од 98% од капиталните проекти предвидени во рамките на овој проект. Населените места, како што се Зрновци, Сопиште и Бардовци добија нови градинки, а со пренамена на општински згради градинки добија и Куклиш и Муртина. Со овие инвестиции изгрижуваме над 400 деца. Се изгради локалниот пат Обедник, Смилево, Манастир Свети Петар, Боиште, како и од село Свирково до село Росома. Се подобри системот за водоснабдување во Гевгелија, од чија изградба директен бенефит имаат 19.000 жители. Воедно се изгради фабрика за вода за пиење во село Трсино, во општина Виница. Дополнително во рамките на ИПА компонентите се обезбедија средства за енергетски ефикасни општински проекти, односно поставени се фотоволтаични системи во јавни објекти во општините. Со оваа активност офатени се 36 општини од 4 региони со понизок бруто домашен производ по глава на жител. Фотоволтаичните системи се поставени во објекти на училиштата, противпожарните станици, административните згради, прочистителните станици и слично. Дел од средствата ЕУ ИПА грантот за рурална инфраструктура се искористија на крајот и за набавка на 10 универзални ровокопачи, натоварувачи за потребите на 30 рурални општини. Ровокопачите се набавени и предадени на општините за понатамошна употреба. Овие возила ќе помогнат при одржувањето на патиштата, чистење канали, копање на ровови и слични активности кои се во рамките на општинските надлежности. Во однос на преостанатите ИПА средства од компонентата која е намената за техничка помош, како и компонентата за рурална инфраструктура за општините,
кои останаа како резултат на имплементираните проекти, после консултациите помеѓу Европската комисија, Светска банка, Министерството за финансии и останатите засегнати агенции и институции, донесена беше таа одлука, останатите средства од оваа компонента да се искористат за набавка на токму тие 10 универзални ровокопачи или натоварувачи за потребите на руралните општини. Почитувани, овие конкретни примери ја покажуваат значајната улога што овој проект има во развојот на руралната инфраструктура. Уште еднаш изразувам голема благодарност до нашите стратешки партнери, Канцеларијата на Европската Унија и Светската банка за безрезервната подршка што ни ја пружат за економски развој на нашата земја. Секако сите заедно, општините, владата, граѓаните, подржани од пријателите и партнерите, продолжуваме да ја градиме Република Северна Македонија и да возможуваме подобри услови за живот на нашите граѓани. Благодарам.